Во североисточниот регион не постои ниту една специализирана продавница за продажба на книги. Во Куманово последната книжарница беше затворена пред десетина години. Во неа можеше да се најдат најновите изданија, романи, поезија, белетристика, преводи, енциклопедии и лектири. Денес кумановци, кратовчани, но и кривопаланчани се снабдуваат со дела од неколкуте објекти кои работат како книжарници, но во нив покрај малиот број книги доминираат училишниот и канцеларискиот прибор, како и во неколкуте супермаркети кои имаат одвоено само неколку полици за љубителите на пишаниот збор. Како што знае Цицерон да каже, дека една соба без книги е како соба без прозорци, или пак дека еден дом без книги е како тело без душа, значи ние можеме да кажеме во Куманово дека останавме без парче душа и сме затворени во еден ограничен простор. Некогашниот собственик на книжарница во Куманово, Маријан Петрушевски, во моментов е на печалба во Афганистан. Раскажува дека идејата за започнување ваков бизнис дошла спонтано во 2000-та година, бидејќи многу сакал да чита. Вели дека кумановци покажале интерес за купување книги. Кумановци покажаа интерес за купување книги, купуваа за себе и за своите пријатели. Доколку се прашувам, денес не би отворил книжарница. Вели Петрушевски, кој бизнисот го затворил наредната година 2001 поради тогашната влошена состојба во државата. Во Куманово до 2003 година работеле три книжарници кои по кратко време се затвориле. Што беше причината? Мислам дека прво слабата финансиска моќ на граѓаните, а оние што има можност да купуваат книги во Скопје или во Белград. А од друга страна не смее да го занемариме фактот дека постојат овластени аквизитери кои одат од фирми на фирми во институции и продаваат книги на рати, па на таков начин е многу подостапно за граѓаните. Повозрасните кумановци тврдат дека иако североисточниот регион е без книжарница, се уште не се изгубила читачката публика. Велат дека со книги најчесто се снабдуваат од пријатели од Скопје и останатите градови, но и од Кумановската библиотека, која е една од најстарите и најснабдените во државата. Порано во Скопје работев и купував секоја недела по нешто, ама сега го користам фондот на библиотеката и задоволна сум. Имам ја од пријателки се менјаме, они што кои имат, ја што имам голем фонд на книги од деца што останувале и така. Читам, и тој, кога имам време. Од каде најчесто се снабдувате со? Па од библиотека. Знаеш ка ми е за членета, зима книги и читаме. Дека на вистина Куманово има читачка публика потврдуваат и од библиотеката Тане Георгиевски. Според податоците во оваа установа во 2018 биле зачленети 4202 лица, што е за околу 200 членови повеќе во споредба со 2017. Дневно посети во библиотеката, односно дневно заемување во библиотеката има околу 230 на двете одделенија, односно некаде околу 56.000 заемувања на книги и на двата одделенија годишно. Библиотеката располага со околу 220.000 библиотечни единици. Директорот на Кумановската библиотека е задоволен и од големата посетеност на граѓаните на мини-саемите, кои што традиционално ги организираат заедно со неколкуте издавачки куќи.